Čekaj, čekaj, ajde, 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 počni, počni, počni. Dobro, jedan, dva. Nije tako naučila da brojimo u školu. Dva i trideset. Tri. Šturčata se skri. Četiri. Tri, četiri. Pet. Čekaj, Tino, Tino, što praviš? Što praviš? Treba da vežbam jedno sat i pol za da, znaš, nešto postignem, ovako ništa, ništa ne praviš. Pa, za jedno izjedano čokolado, v sušnost, treba da se vežba do dva časa. Dva časa za jedno čokolado. A ti izjela dve čokoladi, pa sega presmete. Četiri časa. Znači, ne se gledame dva dena i dva sklika. Dva sklika, dve čokoladi, uprevod. Много ни се бунат камерманите нешто. Се вежбаме со нив од утре да видат како да, е. Да, Бојан, да. Те чекам, тука може да правиме предизвик, сега, предизвик. После, ке вежбаме. Одлично. После емисија. Има нешто како да вежбате за многу кратко време. 20 минути. 20 минути, ама тие 20 минути да вредат како за 2, 3, 4 часа. 4 часа, мислам дека беше. 20 минути еднакво на 4 часа. Зависи колку вежбаш, колку ама се ми вожа, потврди. Знаеш. Ми потврди гостинката. Ако забушава некој како тебе, тогава ќе биде за 2 часа, ама ако вежба онака добро, јако, може ви кажа да дека забушавам вака јавно гледачите да знаат дека не сум. Епа не знам, ќе те проверим од некој ден, може и така. Имаме супер гостинка, ќе зборуваме да. За едно вежбање кое што се повеќе станува популарно, посебно во ова навистина брзо време и темпо на живот, каде што секоја минутка и секој час е тоа како е важен и го немаме, без разлика дали е оправдание или не. Меѓутоа, ќе зборуваме за вежбање кое што дефинитивно може да ви го промени секојдневието. И имаме супер гостинка, Стасија, сакаш да ја најдеш. Ајде, ќе се обидам да не погрешам сега, Маргарета Мојсова. Да. Или Меги. Гостинка во Меги. Студио. Добро ни дојде. Здраво, дечки. Добро ни дојде. Фала, добро ме најдов. Повели Меги да се... од Body Art. Тоа да, значи ето за, така. Сакате да имате уметничко тело. Тогаш мора да го слушате внимателно разговорот со Меги. Да. Меги, да. Како си? Супер, супер. Малце ни е топло, ама се надевам дека ти е таман. Да. Супер, супер, супер. Како се, дички, вие? Па, одлично, со нетрпение те чекав ми. Еве, конечно, среда, вела среќен ден, да, и на вистина е така. Да. Прво, извини, само да ве поправам малце. Значи, вежбањето 20 минути не заштедува 4 часа, туку 3 пати по 4 часа. Значи, 3 пати по 4 ние часа. Ние се превежбавме, да, значи. Да, заради тоа што во текот на вежбањето се активираат сите мускули. Кога одите на конвенционално вежбање, вие ги активирате, да речеме, не знам, денес работиме раце, работиме утре нозе, работиме стомак, работиме грб, ги делите, значи, вежбите. А тука во една сесија вежбаме се. Така да има ќе го пробаме тоа. Ако не нема на емисија, да обавезно. Знаете, сме вежбале. Не, ама имаме фотографии, чинам, да, и видео, така да, и да, може да ги скористиме. Да ги скористиме, чисто да биде да. За гледачите јасно за каков вид на вежби всушност станува збор. Да. Миха Бодитек, така некако да. Може да, значи, да го споменеме баш так. Моментот. Да. Ти ќе ни го објасниш постручно, затоа што, так. Мислам, ние сме стручни. Да, ама, да, да. За секој оној, значи, што, не знам, ете, може би чита, и не е информиран. Миха Бодитек е застапник за вежбањето со електрична стимулација. Ова е германски бренд. Вежбање со електрична стимулација е, што е всушност? Значи, тоа е контрахирање на самиот мускул со помош на нискофреквентна струја. Значи, не, овака може звучи малце... Страшно. Да, страшно. Ништо, да, ништо, воопшто ништо не е страшно. Доколку го слушате вашиот личен тренер, нема никакви повреди, нема никакви контраиндикации. Нешто што луѓето треба да знаат пред да го започнат ова вежбање дека на самата машина има програми кои се прилагодуваат за секој тип на клиент, започнувајќи од некој што воопшто не бил физички активен до некој што е веќе во професионалните води во спортот. Така да се изготвува програма за сега. Например, сегу. Тино, еве, камерманот, се извинуваме, што каде прекемам, пример Тино, два склека, okay, тоа е како... Спробаме, ќе биде видетирано на Инстаграм и Фейсбук, верувајте. Да, јас ви поканувам да уживате во тоа сварно вежбање. Тоа е, може би, ако некој до сега не го пробал овој тип на вежбање, малце да е поинакво од секој друго, но јас топло препорачувам заради тоа што на ваков начин ни една друга работа не може да ги извежбаат мускулите. Значи, стимулацијата навлага длабоко во јадрото на мускулот. Се вежба и се препорачува еднаш до два пати во неделата. Максимум. Максимум, да, максимум.
бидејќи нема потреба од преголемо напнување на самиот мускул, значи му треба на мускулот време за да се опорави. А може на пример еднаш да се извежба ова и да вежбате дополнително било што? Да, во истиот ден, значи не препорачуваме, но да. Секој нареден ден без проблем може. Да, може. Да. И сега да разјасниме за гледачите, кој се може да ги прави овие вежби, значи секој или пак има ограничување? Значи со овој тип на вежбање може да работи секој оној најпрво што е физички здрав. Значи на нас не требаат физички здрави лица. Старосна граница почнува од 16 години, претходно нема ни потреба да се оптоваруваат децата со ваков тип на вежбање, па нагоре до 80 години. Сега кај нас не е толку популаризирано, но надвор има и постари луѓе кои вежбаат со електрична стимулација на мускулите. Пак ќе кажам, на самата машина има различни програми, се прави програма за животниот стил кој вие го имате, дали сте физички спремени или не спремени, според неја после се работи. А кажи ми, освен здравствено, пред се реално сме нација која што сака така убаво да изгледа физички, меѓу другото за тоа вежба. Дефинитивно. И сега, дали на овој начин може да се направи бицепс, стомачни коцки, да. Или ќе треба да цртаме со креон? Не, значи на самата машина има, како што кажав, повеќе програми, има повеќе програми. Сега се зависи од целта која ни е поставена. Са, дали е тонирање на мускулатурата, дали е симнување на килажата, дали е едноставно, не знам, подигнување на подобрување на однесувањето, односно на на чувствата, да, да, на чувствата. Има посебна програма и според неја се вежба. Тоа е индивидуално во договор веднаш. Индивидуално со личниот тренер, да. А првичните резултати кога да ги очекуваме? Да, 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 тоа е најбитно. Тоа е најбитно. Да преведам, да преведам. Ако почне да вежба сега, дали кога до јуни, јули ќе имаме за на одмор, за на одмор. Јас ќе ти кажам дека како јас сум ти тренер. Дефинитивно да. Значи, само да по првиот, значи само по првиот тренинг, вие ќе си сватите дека оваа машина работи. Значи, најубавата работа е по првиот тренинг што вие не се чувствувате изморен. Имате вие енергија да го истирате денот. Наредниот ден имате мало натегнување, односно напнување на самата мускулатура. По два дена имате воспалување на самиот мускул. Е, сега додека трае воспалувањето... Планираме ова да биде за викенд воспалување. Да, да. Додека трае воспалувањето не би требало да се вежба, потоа пак се доаѓате. Видливи резултати за намалување на килажа се разбира заедно со исхрана после 8-та до 10-та, до 10-тиот тренинг, значи реално после месец и пол. Да. Ќе го направиме значи, овој тренинг. Знаеш, до мај да јадеме фул и после се шегувам. Еве, чисто за гледачите во моментов го гледаме видеото како изгледа тие вежби. Значи, само да напоменам, кога ќе дојдете на тренинг, најпрво се облекува и лекот, па потоа се облекуваат електродите, кои се поставени на задникот, нозете, грбот е поделен на три дела, на рацијата, значи 90% од мускулите на телото се опфатени со електроди. Секоја електрода е засебна и може да се пушта стимулација засебно. Значи, кога вежбаме бицепс, пуштаме на рацијата малце повеќе. Кога вежбаме трицепс, пак малце повеќе. Значи, секоја електрода е засебна и се пушта импулс, се додека, нели, во тој што се додека може да се издржи од страна на клиентот со кого кој вежба, да, да. Имате розевиелеци? Не, не, не. Се жигува, добро. Многу практично, деце. Предпоставам дека здравствено исто така максимално оправдано. Да. И веројатно, исто така моја предпоставка е дека овој начин на вежбање некако ова модерно во време. И тоа како го наметна, затоа што на сите реално ни недостига време, а доколку имаме ефект со 20 минути до 40 максимум недом, тогаш... Да, дечки, вака, некои работи што аз би ги издвоила, значи сега за сега во Македонија не е баш многу популаризиран овој тип на вежбање, но реално надвор од нашите граници, па и во соседството, е доста популарно. Се уште се истражуваат работите каде што ваков тип на вежбање, односно со електрична симулација, со импулсот на струјата, што се подобрува, значи, не знам, од правилно држање на телото, од чистење на целулитот кај жените, од сега најново што читав истражување, дека го намалува старењето на клетките во телото. Така да, ваков тип на вежбање е стварно добре дојден од, како што кажав, луѓе што не се физички активни, се до оние кои што се, значи, професионални спортисти или па се доста физички активни, бидејќи на ниеден друг начин, освен со овој тип, не можат да отидат едно ниво погоре во физичката спрема.
Така да, во, значи, сосема е безбеден и сигурен за работа, посебно кај нас. Ние сме сертифицирани тренери, сертификатот го издава производителот на машината, по низа обуки кои треба да ги поминеме. Да, самата машина има добиено сертификати за квалитет и за, и за иновативност, сосема е безбедна. Инаку импулсот не фаќа никаков дел од телото, го фаќа само мускулот. Значи, го фаќа само мускулот и само мускулот се работи. Трошењето на калории е 48 сати по вежбањето, така да јас препорачувам дека по вежбањето 2 дена да се внесуваат почисти калории, да не остане дехидрирано телото, да се остава течност. И тоа се некои работи што да, ги препорачуваме ние. Што и генерално, како вика, треба така да функционира мисуска. Да, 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 да. Станува ли луѓето се посвестни за, за вежбањето, за начин на исхрана, за изгледот, знаеме дека да, сите сакаат да бидат да, по-добра верзија секогаш. Меѓутоа, еве, за, за толку време колку што постоите, каков е фидбекот така од луѓето? Доаѓа, сомнително, да, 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 сигурни да, се во тоа што треба да го прават? Значи, јас во, во овој тип, со овој тип на вежбање сум повеќе години, неколку години сум. Првиот тренинг е сосема бесплатен за секого. Баш поради тоа, значи, зашто не сакаме да ги оние стереотипи кои ги имаме за вежбањето општо со струја, нели знаете како е кај нас, да ги растргнеме. Така да доаѓаат многу скептични луѓе, дури смеле ситуација од, од најскептичните па да искочи дека ќе добијат најголем резултат. Свесни се, ние нашата цел и тоа да подигнеме повеќе свеста за баш за овој тип на вежбање. Секој не би одлучува како би вежбал понатака во животот, не, некој би одбрал конвенционално вежбање, но не сите имаме време за тоа и не знам, не сите имаме можност па личен тренер да има. Значи, исто така овој тип на вежбање грешките, односно неправилностите во вежбањето се сведени на нула. Точно се стават електроидите таму каде што треба да се опфатат и си вежбате на наш баш правилен начин. 100% да, гарантиран резултат. Резултати, да. Е, сега, да, за да го заокружим убаво овој разговор, зошто треба да, ги, да, да го практикуваат сите они кои што гледаат оваа емисија, овој тип на, на вежбање? Да. Па, јас пак, са, не знам, не би се повторила, значи, од бенефитите дека го добивате сето оно што го правите во со конвенционалното вежбање, два пати во неделата по половина час, повеќе од 40 минути вие нема да бидете кај нас, значи со облекување на елекот, долго се 40 минути за штедува време, вие сте полни со енергија по тоа, посебно за жениве, топло го препорачувам, нема нешто што ќе го исчисти целулитот подобро од ова, движењето е поисправено на телото, исто така грбните мускули, значи не знам, можам цела емисија да зборам за бенефитите, но исто така е сосема безбедно. Да. Најважно, најважно, да веруваат. Да, да, дефинитивно. Предпоставувам дека веднаш после првиот тренинг и односот со нив ја стекнува таа доверба. Довербата, да, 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 да. Затоа и значи сакаме да доат било кој ете јас сега преку емисијава, би ги повикала секој оној кој има двоумење за овој тип на вежбање, дојде да се проба. Имаме пробен информативен тренинг, тука добиваат исто информација за машината, за исхраната, за вежбањето, што понатака да прават. Мислам дека поедноставно до сега не било ова вежбање. Така да може слободно да се дојдат. Баш. Камерманите прават вака, но за сите подетални информации се разбира ќе може да, да ги најдете во Бодиар. Да, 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 само да кажам, достапна е цената за секого. Тоа и беше нашата нашата проблем. Ако тебе не ти проблем може да се каже, така да. Еден цел. Па нека нека слободно. Нека може да пишат вашата нека не видат на Facebook страната, да, bodiar.mk, значи секогаш сме отворени за било која информација со сите исцрпни одговори без проблем. Допаѓа и да им годи пред центар. Дефинитивно, дефинитивно. И се ноѓате во? Салата Борис Трајковски. Уште тоа мислам. Во спортската сала Борис Трајковски, да. Кажа, самиот почеток, да. Јас не сум слушал. Па добро, јас сум увото денеска во... Да, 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 да. Јас сум музокот. Да. Супер задоволен. Дички, ве чекаме на тренинг. Цела екипа. О, имате термини. Ке најдаме. Сигурно сакаш цела екипа. Ке најдаме. Да, се гледаме обавезно. Да, тоа може да го ловиме на со камера. Би било наистина интересно ние да вежбаме, знаеш. Супер би било. Тоа би било драма. Да, да, да. И еве, може да направиме предизвик пред и по тоа. Топ. Топ, топ. Само многу краток период ќе биде зашто резултатите се видливи многу побрзо време. Место чекате за 2-3 месеци сигурно после првиот месец ќе имате доста резултати. Епа значи за еден месец од сега ние тука ќе видиме шланг. Да. Да, бидејќи нели камера додава 8 килограми. Да, да, да. Малце да, пари висока, ама мора да го ствари предизвикот. Нема ќе се дружиме тогаш и на вежбањето. Фала дички, фала што бевме дел од оваа емисија. И се гледаме на вас. Да, да, се гледаме, се разбира во следна прилика. Сега што следува?